За улогата Бруно во претставата „Умри машки“, штипскиот актер Ефтим Трајчов на фестивалот „Млада месечина“ ја доби наградата за млад актер на годината. Признание кое што треба секогаш младите да ги поттикнува и да го добиваат како една мотивација за понатаму да се развиваат, да има континуитет на работата во која што ја работиме. Да не биде наградата како некоја сатисфакција која што ќе не олагоди, ќе ни даде некое чувство убаво и да престанеме, нели, со амбицијата и со работата понатаму. „Умри машки“ по текст на Николај Алдо, а во режија на Коле Ангеловски, премиерно беше одиграна минатата година. Веќе околу 15 изведби има, на кои што се со предполни сали. Тоа е добро што оваа претстава живее, публиката ја бара, претставата е за сите. Уживаме ние пред се актерите на сцената кога е претставата, публиката заедно со нас. Покрај Трајчов во претставата играат Милорад Ангелов и Душица Тренева.